Galerija Okogo proglasi mjesec avgust za mjesec na mladi avtori. Tokmu zatoa se predstavi Avonija nekoliko mladi avtori, jedni od njih bija i Aleksandra Sandeva i Ivana Mladenovska, koji napravi je jedan performans u kojoj vključuje publikata. With different colors and different creeds and different people have different needs. It's obvious you hate me, though I don't know the norm. I've never even met you, what could I have? So why should it be? You and I shouldn't get along. People, so why should it be? You should hate me. People, so why should it be? You and I shouldn't get along. People, so why should it be? Тука сме во галерија Око, која почна со еден циклус каде што прави изложби на млади автори кои допрва треба да се докажат. Вие сте две млади авторки, правите една заедничка изложба. Како успеавте да се споите вака и да направите еден убав и разигран спој во оваа галерија? Па вака, значи, овај проект, како што веќе напоменавте, на галеријата Око, месец на млади автори, каде што се представивме први ние, а после нас ќе се представат и Владимир Симеонов и Менсур. Значи, ти на 23-ти мислам дека ќе биде. Спојот настана спонтано со Ивана Младеновска. Ивана Младеновска ми е колешка, заедно сме колешки на постдипломски, втор циклус студија на Факултетот за ликовни уметности, во класата на професор Јован Шунковски. Значи, ни се споја ставовите, ни се споја некои размислување и мислење околу уметноста и решивме да, зошто да не направиме една изложба и да се уклопиме во овој проект во кој што позитивно влеговме во соработка и во изработка на тој перформанс и изложба. Што би рекла дека е заедничко во изработката на вашите дела, а што би рекла дека ве издвојува една од друга и нормално од другите млади уметници? Па ние сме многу различни. Значи, јас и Ивана сме многу контрастни, да речам, и различни, тоа е предноста. Меѓу нас треба да има разлика и тоа и настојуваме да наставно спонтано се доаѓа. Не може да се направи драстична нека разлика, намерна или се доаѓа спонтано. Јас и Ивана се споивме, јас го работам тоа што го работам. Во изминатиот период направив изложба во Младински културен центар, каде што почнав со едно и сега веќе истражувам и се го прочистувам тоа некое сликарство. Значи, се надоградувам со некои елементи, вметнувајќи ги. Додека пак Ивана има малце поразличен начин, затоа ќе дозволам сега. Добро, јас експериментирам повеќе со колоритот, експериментирам со материјалите, со техниките, се обидувам рамката да ја вклопам како дел од сликата, значи да всушност рамката да биде во функција на сликата, а не сликата во функција на рамката. Во последно време, односно при крајот на студиите, почнав да ја истражувам абстракцијата, која всушност безгранично дава можности за експериментирање и истражување. И можеш да се изразуваш на начин како што чувствуваш, како што посакуваш, значи без никакви ограничувања. Што би сакала да поттикнеш кај луѓето со твоите дела? Значи, кои ќе ги видат, што сакаш да помислат? Радост.
гледам дека се радосни, има многу боја, дури и рамките се така во боја и во контраст, па и во спој со сликата. Имаш повеќе различни теми, за дали се некој дел од некоја заедничка тема или како е тоа сето? Случајно испадна изборот на овие слики, откако дојдовме до соработка со галеријата и така гледав да ги прилагодам на просторот, а не толку темата да ја земам како во целина една тема. Така направив еден избор што мене ми се допадна во однос на просторот галериски. Овие слики што ги гледаме тука, има ли некоја за која би ни раскажала, ете, приказна? Не знам, може би од циклусот планини, така мене ми е најумилен, бидејќи таму ги полнам батериите и на планина и едноставно кога сликам нешто поврзано со планина. Мислам, јас абстрахирам во уметничкото дело, меѓутоа и самите можете да забележите дека има некоја асоциација на планини, на врвови, така. Така да може би за нешто за нив, ако сакате да биде. Конкретно сликата Хармонија е поглед што најчесто може да се сретне на македонските планини, значи кога ќе се искачи на некој врв и кога е така некој убаво време, може да се долови таков поглед. Значи таа е да, сината. Сината? Да. И сакаш сината боја? Да. Сакам, ќе ви прашам двете, колку е важно еден уметник да експериментира во процесот на работа, да бара нови материјали, да се изразува поинаку од тоа што е веќе видено и едноставно да се бара самиот себе си во уметничкиот свет? Па, тоа е, мислам, дека најважен елемент во едно изградување на ликовна мисла, ликовно изразување. Значи, баш процесот каде што ние се истражуваме, животниот процес каде што се истражуваме е пресудно за едно градење на ликовното творештво. Според мене, материјалите се материјали, ние треба на вистински начин да знаеме да им дадеме правец и да ги спроведеме на некоја површина. Значи, истражувањето, експериментирањето се многу важен елемент во сликарството. Експериментирањето во уметноста е посебно важно затоа што тоа секогаш дава резултати и секогаш може да испадне нешто ново, нешто невидено и чувства нови. Добро. И вака е добро, не се сеќа добро реченица, ќе скрашам. Александра, ти има се изложба во МКЦ, каде што се работеше не само со процес на работа, туку и за еден животен процес. После тоа продолжуваш да истражуваш, истражуваш и со отпечатоци некој вид и гледам дека се расчистува бојата кај тебе и од една кај им бело. Што се случува, што е моментот кај твоите дела сега? Па може би изминатиот период таа белина, чистина си доаѓа спонтано. Значи, она што ќе го почувствувам, го пренесувам на површината. Баш тоа е експериментирање. Процесот продолжува и ќе продолжи, мислам, дека до крајот на животот, може би понатаму, не знам. Меѓутоа, значи, овие дела сега што се најновите, се едно начнување на тоа што веќе го работам како мој магистерски труд. Значи, тој процес продолжува. Затоа имам некој насловено како продолжение. Не се водам на нешто конкретно, значи оставам спонтано работите и баш душевно да ги изразам и да им дадам некој правец и насок. Она што е духовно, она што е ликовно, да го пренесам на публиката, на љубителите на ликовната уметност и на некој начин да ја пренесам енергијата што јас ја чувствувам према сликарството.